Друге, какво е чувството да се скија на терени кај што човечка нога нема стапнато? Гледајте, никаква трага, ништо, ништо. Е, гледајте, само моите траги од ските. Еве ги од кај дојдов, еве. Еве ги, еве антената. Какво е чувството? Ова е нешто невероватно. Еве ги трагите, аз дојдов тука. Еве ја дивината, е. Болен во болница, е? Вирус и мене ке ме фаќа, да? Абе, фако! Еве су, на врвот на свето. Златна планина, Пелистер, Битола, Убајна, гледајте, негибнати терени, гледај. За ова вреди да се живе. Денес е велик ден, не голем ден и сасвам поблиско до Господ. Одам да ја побарам екипата, кај се. Ще раштракаја сите. Лево-десно по дивината. Ке се јавам пак, чао.